Од втор тематски тест во математика за осмо оделение, од тестот број 3 ќе ги разгледаме првите три задачи. Прва задача. Претстави го како степен со најголем степенов показател бројот 25 и бројот 64 и бројот 125. 25 е 5 по 5, а тоа е 5 на квадрат. 64 е 8 по 8. Осумката е 2 по 2 по 2. И другата исто така 2 по 2 по 2. И сега имам степен, производ со еднакви множители 2. Колку пати се јавува? Шест пати. 2, 4, 6. 2 на 6. 125 е 25 по 5. 25 е 5 по 5 и уште другата петка ја препишувам. 5 се јавува три пати како множител, па ќе биде 5 на трета. Втора задача. Претстави го како степен со најмала основа изразот 5 на квадрат минус 5 на трета. Ова го требаше да биде одделено. 5 на квадрат минус 5 на трета ќе биде еднакво. 5 на квадрат е 25. Минус 3 на квадрат е 9. 25 минус 9 е 16. Најмала основа. Тоа е 4 по 4, 16, а четворките се разложуваат како 2 по 2 по 2 по 2, и тоа е 2 на 2 пати, 3 пати на четврта. Трета задача. Пресметај вредноста на изразот 7,3 на квадрат, па сето на квадрат, по 7,3 на трета, па сето на квадрат, врз 7,3 на петта, сето на квадрат. Еднакво. Степенување на степен. 7 на трета на показател 2 по 2 на четврта. По 7 на трета па на квадрат е, и тоа е степенување на степен. И во именител исто така има степенување на степен. 7,3 на 3 по 2 е 6. Врз 7,3 на 5 по 2 е 10. Сега има множење на степени со еднакви основи. Тоа ќе биде 7,3 на 4 плус 6 на 10-та. Врз 7,3 на 10-та си го препишавме. Кога деленикот и делителот се еднакви броеви или изрази, количникот секогаш е бројот 1. Одговор 1. Ги разгледавме и трите задачи. Благодарам за вашето внимание.